Општина Кривогаштани за прв пат ќе учествува во новиот повик од ИПА програмата за прекугранична соработка со Грција. Се работи за нов ИПА период од 5 години, а вкупната вредност на средствата кои ќе се доделат како грантови за овој период се 45 милиони евра. Во овој прв повик на располагање се 20,5 милиони евра, а понатаму ќе следуваат уште два вакви повици. Имаат право на учество сите невладини и непрофитни организации на територијата на општина Кривогаштани. Тука се основни училишта, средни училишта, детски градинки, доколку има, музеи на културата, домови на културата и, се разбира, општините како единици на локална самоуправа. Имаме четири оски на соработка, тоа се вработувањето и мобилност на работната сила, понатаму патна инфраструктура и подобро поврзување помеѓу општините. Понатаму имаме културното наследство како адут за привлекување на нови туристи и, се разбира, она што е многу значајно за животот во 21. век, а тоа е заштита на животна средина и управување со климатските промени. Право на учество на овој ИПА повик имаат сите општини кои што гравитираат во Пелагонискиот, Вардарскиот и Североисточниот регион. Најголем дел од проектите ќе бидат за комуналната и патната инфраструктура, меѓутоа во согласност и во договор со останатите субјекти во општината ќе учествуваме и со друг вид на проекти, пред се тука ќе бидат проектите за енергетска ефикасност. Исто така, за брзо време го очекуваме и повикот со Албанија и се надевам дека и во тој дел ние ќе имаме учество со одредени општини од соседна Република Албанија. Од Министерството за локална самоуправа денеска информираа дека исто така оваа година тие имале на располагање 300 милиони денари наменети за регионален рурален развој. За добивањето на овие средства, општините може да аплицираат со подготвени проекти.